На 1 октомври, Меѓународниот ден на стари лица, сѐ уште актуелна потребата да се посвети поголемо внимание на оваа категорија граѓани, како во државата, така и во општината Кочани. Во активностите за грижата кон старите и изнемоштени лица во текот на годината, со бројни активности учествува Црвениот крст на Македонија, а преку нив и општинската организација од Кочани. Се посетуваат старите лица не само во текот на неделата посветена на нив, туку и преку бројните активности во текот на годината. Здружението на пензионери од Кочани води постојана грижа за своите членови, посебно за постарите лица со ниски пензии и болни, за кои во текот на годината обезбедува низа поволности кои овие лица ги користат. Ова особено е изразено на крајот од календарската година, кога Здружението на пензионери од Кочани преку активноста на своите ограноци обезбедува список на стари лица на кои им е потребна и еднократна помош пред новогодишните и божикните празници. Така, секоја година по педесетина стари лица добиваат помош од Здружението на пензионери од Кочани, која е планирана и во програмата за работа со стари изнемоштени лица, членови на пензионерската организација.